Ниските температури заедно со ветрот се опасни за очите. Можат да предизвикаат оштетувања, но во исто време поради примена на климатските уради се предизвикува сушење. Што во вакви услови може да се направи за очите? Многу ни е битно користењето на вештачки солзи, добра хидрација, значи хидрирање, внесување на течности. Многу битна работа исто така е доколку пациентите сметаат дека им е лагано да си носат заштитни очила, значи за сонце додека се надвор. А внесувањето на омега-3 исто така многу често влијае добро, поволно на рожницата и на слузницата на окото, така да ќе го намали тој дискомфорт. А друго прашање кое што исто така често се јавува е дали е нормално утрински на тие ладни температури да имаме солзење на очите. Значи тоа е една ситуација каде што имаме рефлексно солзење поради ладните температури и не треба да се преплашува до толку и да дава толково значење на тоа. Само се алудира при тоа бришење на очите да внимаваат на хигиенскиот фактор, значи чисти влажни марамчиња или паломи за еднократна употреба, за да се избегнат понатамошни некои инфекции. А многу важна работа исто така која што треба да се спомне во овој период е дека доколку сите не фаќаат настинки, настинеме, се јават инфекции, грло, нос, многу често може да се прошири преку тој назол лакримален канал и на окото, и да дојде до секрет, солзење, црвенило и на окото. Значи, треба да се јават на еден најобичен преглед, да се направи значи на дијагностика. Сето тоа е нешто што многу лесно се третира.